Сѐ уште не постои лик кој би можел да биде замена за улогата која е редовна во оваа серија. Додека е така, не преостанува ништо друго освен повторно да му биде доверена. Ќе ме питаш? Не. Как да почнем? Как сакаш, как ти е пишан, така. Добар, питај ме да го... Да поставам? Градоначалниче, урбанизација во село Лозарци. Каква урбанизација? Што збориш? За разлика од многумина други, постојат и политичари кои умеат да прифатат шега, па макар таа била и на сопствена сметка, и тоа отворено и пред камери. Во градот со четири метларки, најстарата е наменета како будилник. Таа е малце побучна, за разлика од овие, бидејќи е во поодминати години. По планот за работа, таа планираме да биде, да се движи на улица Страшо Пинџур во близина на домот на градоначалникот, од 6:30 сат наутро до 7:30 часот наутро, бидејќи тој е малце потврдно уште и тешко му е станувањето на сабајле. Проблемот со спиењето во Кавадарци ескалира не затоа што трае долго, туку поради ноќните активности кои потоа се рефлектираат врз работата во општината и претставуваат проблем во извршувањето на обврските. Е, цеце, бе. Ќе сака да оде работа, геш ако оде. Врте, врте, градоначалник. Ќе тргне тркавалото. Геш во општината шест бремени. Сѐ што работи, ја прво бремено станува. Тие пак што се зафатени понекогаш и не смеат да чујат баш сѐ. Градоначалникот внимава на дискрецијата и не сака сѐ да излезе во јавноста. Цанка некој се буне за иста работа, ама она од гледна точка на финансиски конструкции, ама молам, нека остане меѓу нас. Но не е секогаш така. Има моменти кога излегува од рамките и сака да се слушне тоа што има да им го каже на колегите. Границата може да биде поместена. Е, сега. Ристо беше учен, хопни лапни. Нема тоа више. Ти плаќам, бе, Ристе, ама тоа е приватно ти плаќам. А ти сам ти земиш да ти платам, рак ти пајче. И на крајот, кога и самиот покажува знаење за тоа што треба да се направи и во кое време. Еден вработен или двајца си ги определите за оџачари. Ќе си купите опрема, не е скапа таа. Едно текче, четка и кад се разубави времето, не се качуваат сега. Ако не е добро поставен и не е чист, оџакот ќе нема добар цук. А ништо не е поважно од тоа тој да продолжи да чури.